почна раса до производството на пролетната зелка. Дел од производителите на оваа култура веќе се насочени кон нејзино расадување. Според земјоделците, иако во изминативе години расадувањето се вршеше покасно, годинава временските услови дозволуваат оваа земјоделска култура да се расади порано. Во земјоделието моментално нај атрактивно е садењето или расадувањето на пролетната зелка, која во другите години малку покасно се расадуваше, но ете ова година климатските услови дозволуваат малку порано, така да сега баш сме во голем ек и расадување на таа пролетна зелка, но тоа сепак ќе трае некаде околу месец дена за и некои кои се засадиле малку покасно, значи да и тие расадат, така да сите не се толку рано, но ете ова година стварно ги ручиме рекордите и расадувањето е веќе почнато тука некаде пред недела дена веќе. Расадопроизводството на пролетната зелка не бара многу заштита, бидејќи како што велат производителите станува збор за таква култура која издржува повеќе на ладно. Но премногу ниските температури и темното време кои се најавуваат може да предизвикат големи штети како на пример растението да оди во цвет. Зелката е доста осетлива на темно време и минусни температури. Значи растението нема да умре, но ќе се појави јеровизација или растението може да се случи да оди во цвет. И често пати се случувало и години назад да растението наместо да формира главица, тоа формира цвет. Бидејќи ети поради влошена состојба, едноставно растението се пореметува и он мисли дека ето нема форма, нема време за правење глава, условите се влоши и дај барем да создаде цвет, тоест потомство. И затоа наместо главица он создава цвет, што е веќе погубно во земјоделието, ако насадот, ај, ако малку тоа се појави и така не е страшно. Но некој пат знае цели насади од хектари да расцветат и тоа е веќе, тоа е голема штета. И финансиска и така. Земјоделците препорачуваат и анализа на почвата. Пред раса до производството на пролетната зелка потребно е да се изврши анализа на почвата. Што се однесува до пролетната зелка, секој пат практикува пред стартување или тоа е пред расадување да се направи анализа на почвата, да се знае кај и што се случува во земјата, бидејќи имаше моменти кога претеравме со ѓубривото и растенијата почнуваат да се блокират. Гледам тоа кај многу луѓе се случува, многу луѓе бараат азотна фосфорна киселина која помага во отклонување на овој проблем, тоа е вишокот на соли во почвата и гледајќи го тоа гледам дека многу луѓе заглавија со вишок ставање на ѓубриво. Значи прво и основно се направи добра анализа, на сметка на анализа на почвата се додават потребните елементи кои се понатаму потребни и секако едно до две третирање или прскање на пролетната зелка не е на одмет, мада во многу случаеви кај нас и воопшто не се прска, така да е една од најеколошките производства, тоа е пролетната зелка. Првите количини на пролетна зелка излегуваат некаде почетокот на месец април, велат производителите на оваа земјоделска култура.